Четворица вработени во Макстил се здобиле со изгореници откако утринава десетина минути пред 7 часот пукнала сајлата на 100-тонската ливна јама полна со стопен метал. Откако јамата паднала, се ослободил металот и бил предизвикан пожар. Еден од работниците кој е потешко повреден со 40% изгореници е задржан на Карил на понатамошно лекување. Тој е контактибилен и неговата состојба ќе се следи во следните 48 часа. Останатите тројца вработени по приемот на Клиничкиот центар во Скопје се пуштени на домашно лекување, потврдуваат и од Министерството за здравство. Пожарот бил изгаснат по 2 часа. Во гаснењето учествувале 12 пожарникари со четири возила. Од Макстил го потврдија инцидентот. Утринава во 6:50 часот во погонот челичарница на Макстил при редовни производни активности, поради откажување на дел од опремата на една од дигалките, дојдено е до прскање на течен челик надвор од казанот. При тоа се повредени четворица вработени кои се соодветно медицински згрижени. Извршен е увид од страна на Службата за безбедност и заштита при работа на Макстил и надлежните државни органи и се работи на утврдување на причините. Потврда стигна и од МВР, од каде велат дека на терен е трудовиот инспекторат.